Интересот за вакцинација во Струмичко значително опадна, иако бројките на новозаразени континуирано расте. Според доктор Масинова, ако пред неколку месеци во овој регион се вакцинираа по 900 граѓани, сега на пунктот за вакцинација доаѓаат по 100 струмичани, претежно лица над 50 години, и многу мал е интересот за имунизација против COVID-19 со прва доза. Во Струмица состојбата е иста како и во целата држава. Нормално интересот за вакцинирање опаѓа, делумно заради тоа што поголемиот дел од граѓаните се веќе извакцинирани, некои дури и со трета доза. Дел од нив се прележани, дел од нив се моментално болни, а секако има и една мала група на граѓани кои што се, да ги наречам, антиваксери. Земиме во предвид дека летото во спортската сала на училиштето во Пцаров вакциниравме по 900 граѓани на ден. Сега вакцинираме едва и 100 и нешто до 200 граѓани. Во Струмичко последниве денови бројката на ново инфицирани постојано е двоцифрена. Во моментов се водат над 200 активни случаи, а на инфективно и на дневна болница се регистрирани 20 лица што се лекуваат. Расте бројот на новозаразени и во Гевгелија, каде се водат околу 160 активни случаи со коронавирус. Доктор Олумчев вели дека бројката е поголема. Некако околу 75% од тестовите беа позитивни. Загрижувачки во однос на тоа што го имавме порано, значи имавме 20-30%, значи нагол скок на бројките. Така да сметајте дека поголемиот дел од тестовите се направени прерано, бидејќи нормално луѓето се сега исплашени, сите барат да бидат тестирани, доаѓаат рано во тој нели наплив на страф и паника, доаѓаат рано, така да имаме и лажно негативни резултати во тие, така да никогаш може би бројките да бидат и реално поголеми. Верувајте дека нели голем дел се тестираат и самите. Лекарите од Струмица и Гевгелија апелираат на почитување на превентивните мерки и вакцинација. Од почетокот на пандемијата во општините од југоистокот од компликации предизвикани од коронавирусот, според Институтот за јавно здравје, починале 547 лица.